Со 19 гласа за, кочанските советници едногласно донесоа одлука со која се забранува депонирање на комунален отпад од соседните општини на градската депонија. Одлуката беше усвоена по дополнувањето на дневниот ред, што го предложи претседателот на Советот, посочувајќи дека е по барање на граѓаните, кои веќе трета недела протестираат кај селото Бели. Член 1. Советот на општина Кочани бара веднаш да престане депонирањето на комуналниот отпад од соседните општини Виница, Зрновци, Чешиново, Влешово и другите соседни општини, се до отпочнување со работа на регионалната депонија во Свети Николе и до моментот на избор на постојан оператор за одржување и затварање на градската депонија во Кочани. Член 2. Одлуката да биде доставена до Комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани, соседните општини Виница, Зрновци, Чешиново, Влешово и другите општини и Владата на Република Македонија. Член 3. Да стапи во сила од денот на донесувањето. Салата на Советот на општина Кочани беше претесна да ги собере сите активисти, кои со громогласен аплауз го поздравија донесувањето на одлуката. По ова, најверојатно блокадите ќе се стават во мирување. Во името на огромната поддршка на луѓето што се во огромен број се бореа сите овие 17 дена, колку, сакам да изразам огромна благодарност до Советот на општина Кочани и до локалната самоуправа заради тоа што застанаа позади нас, за да повеќе не ни се случуваат такви катастрофи како што беа до сега. Не би можел ништо повеќе да кажам дека сме стварно сите чувствуваат огромно задоволство заради тоа што потрошеното време не беше залудно. Со донесувањето на ваквата одлука, Кочани не е против изградба на регионалната депонија. Одговорницата порача и градоначалникот Љупчо Папазов. Општината е посветена за реализација на конечната цел, затварање на депонијата во општина Кочани. Еден од важните услови за реализација на ваквата последна цел е изградбата на регионалната депонија на територијата на општина Свети Николе. Повторувам, општина Кочани не е против изградбата на регионалната депонија во Свети Николе и ве молам да се водите во тој правец. За утре е закажан состанок помеѓу градоначалниците на Кочани, Зрновци, Виница и Чишиново Облешево, со цел да се најде начин каде понатаму овие општини ќе го депонираат својот смет. На денешната седница на Советот, советниците ја прифатија иницијативата за формирање на екопатрола, која ќе врши надзор на депонирањето на отпадот.